Тирарарам, парарарам, парарарам, рум, пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. Удба мора да работи 24 часа. Татко ми, нели, не можеше да ме гледа ни од напред, ни од позади, и шо направи? Реши да ме избрка од дома. Иако сега се сеќавам, стојам пред врата со тоа куферите Луи Витон. Татко ми мртов ладен си читаше весник, а мајка ми плачеше како магарица. И нормално ми беше криво кога свати дека никогаш во животот нема да менува пелени на внуци. Ама мајка ко мајка, нели, не може да не си го сака синот единец. Јас така ја гушнав и ги земам куферите и да излезам, нели, од дома, и само се завртев, го гледам татко ми чита и му викам: „Е па, тато, чао.“ А татко ми онака ме гледа и ми вика: „Море, марш надвор, давај га седен.“ И тогаш многу се изнервирав. И му фрлив страшна клетва. Му реков: „Тато, да даде Господ клучевите од кола да ти паднат на сред геј парада.“ И излегов надвор. Е, а кога сме веќе кај геј парадиве, ние геј благородништвото од Балканот сме умрени да правиме геј паради. Ама работава е што уште не созреале условите за тоа. Еве, на пример, овие нашиве геј браќа од Београд. Они, на пример, 10 години по ред прават геј парада и 10 години по ред јадат ќутек по тоа геј парадите. Толку ги тепаат што решија да сменат тактика. Сега станаа како овие од серијата „Повраток од писаних“. Сите отишле у илегала и све илегално се договараат преку телефон. Тоа вака изгледа. „Хало, Тихи, шта радиш, душо, како си?“ „Ма ево, Прле, само што сам изашол са маникира, ма све су ми се нокте поломили од овог илегалног заебавања. Него како си ти, Прле, како ти е булја, јел те још сврби?“ „Е, јао, ма не сврби више после оног гузолома прошле суботе, сада е све океј, љубави. Него знаш шта? Јуче сам био код Мркеј и Паје да играмо возиче, али Мркеј није хтео да буде локомотива, па смо се посвађали, па онда смо мало нанисали заеднички уз ону песму „Шта ти може сида сат када радиш ручни рат“. Е, после су нам се јавили ови наши из геј штаба и рекли су нам да откажемо геј параду зато што ће оне мачо селјачине из гестапа опет да нас бию. Знаш, онај њихов командант Кургер на дупе нам се попео. Него знаш шта, еј, а баш сам хтео да идем на ову геј параду зато што сам хтео да отпевам ону песму наше познате Лепе Лукич кој сам прерадио геј варијанти. Очеш да ја чуеш? Стварно? Јао, баш си срцуленце. Слушај. Мој Милане, јабуко са гране, женјен си, а јебеш мушкарце са стране. Није битно што си светокрио, него што си брата Ацу нагузио. Е, таква е ситуацијата у Србија. Абе, у Србија нема живот за педери, како викаат у Србија? Не иде Србин радо у педере. Абе, побрзо ќе ти доје ако го викнеш на пукање, на тепање, на јадење прасиња, отколку што ќе ти прифати некој вака тип као мене што редовно мења гаќи и што многу сака да игра курташак со други мужи. Мислам, ова курташак е типичен геј израз. Тоа значи кога со некој друг маж си играш ти него за кур, он тебе за ташак. Курташ, курцизам, турцизам. Е, али кога сме кај геј парадите, и кај нас е ситуацијата многу опасна. Многу. Овие од владава како да се зарекле нас педерите да не скараат со овие обичниве смртници. Знаете што направиле пред извесен период? Ги викнале пензионерите на таен заговорнички состанок во владата и вака им рекле: „Или тепајте педери, или нема у бања. За секој истепан педер, 10 бесплатни вожњи на жичарата на Водно.“ И знаете што ми се случи? Стојам ја така у зграда пред лифтот доле и овој комшијата дедо Ставре, чадор во газов ми навре. Мислам, ја уопште немаше да го осетам чадорот да не се отвореше. Газов како булка ми стана. Џабе после дедо Ставре се вадеше на суд дека морал да ми навре чадор кој што е од ефтино кинеско производство, кој што се отвора од безвезе затоа што му е мала пензијата, па не може да купи некој поскап. Али има Господ. Има Господ. Не помина ни месец дена, а дедо Ставре умре. Овие од владава да го почестат дедо Ставре што во газов чадор ми навре, го однеле бесплатно у бања и после тоа онака вруќ го стаиле на жичарата на водно и одма се оладил. Е, бидејќи, нели, ме избркаа од дома, затоа што никој не сака топол брат во топло семејно гнездо. И шо се случи? Викам, шо да правам сега со себе? И решив малку да шетам по светот. И бев у Бугарија. Мислам, тоа е сега Бугарија свет, мислам, Европа е за нас. Бугарите, на пример, се многу толерантни кон педерите. Знаете таму како викаат: „Искам с мажи да се тискам.“ Знаете како бугарин одговара кога некој ќе го праша: „Момче, да не си педераст?“ Вика: „Еми не сам, обаче ебал сам един којто е ебал педераста, обаче това няма значение.“ „Е, како бе няма значение?“ Викам, значи овој шо е прв, он е локомотива, он не е педер, тука е машиновозач, а овој шо е на средина, он е кондуктер и он дава и прима у исто време, а овој шо е позади у последното вагонче, он е тука само да не се растури композицијава. Е, како бе няма значение? Никој од нив, значи, не е педер. Сите се вработени у железница. Али добро, викам, океј. Важно, викам, во Бугарија, за Бугарите е многу нормално кога ќе видат двајца мужи како се држат за рака и како расхождат по златните пјасци на Черното море. А знаете како дошло до тоа? Пред 10-15 години некој геј дошол на плоштадот у Софија и почнал да пее на цел глас: „Аз съм обратен, аз съм педераст, мачорчета си хапвам, си хапвам всеки час. Искам да рипкам по цел ден на прас, ме боле газ, му ставам раз, азис те искам аз, азис те искам аз.“ Толку силно му го збрцав прстот у гз, шо му ги скинав гаќиците. И овој нервозен се врти и ми удира бокс. И судијата го виде само оној момент кога овој ми удира бокс. Му даде црвен картон на играчов, го изведе надвор и ние така после направивме пресврт и ги тепавме со 3:2. Е, после тоа, овој тренерот секоја утакмица мене ми даваше да ги чувам најдобрите противнички играчи и ја на сите им брцав прс у гз, понекад цела рука им брцав, и они редовно ми маваа боксои, добиваа црвени картони и ние секогаш така победуевме. Ете, на тој начин заиграв и за фудбалската репрезентација на Македонија. Ама и од тамо многу брзо ме избркаа. Ама и од репрезентацијата многу брзо ме избркаа, кога почнав и на судиите да им брцам прсти у гз. Е, ама после сум се запишал на уметничко лизгање, без да знае татко ми. Е, уметничкото лизгање стварно има многу секс. Само штета што нема мушки двојки. Она, замислете, она мушки двојки, па го креваш вака партнерот на една рука, па го вртиш вака као рулет, прррр, па го префрлаш на другата рука, го фаќаш, па го фрлаш, он прави двоструки ексел, ти го фаќаш вака пред тебе, па почињаш да го возиш по тоа мразот, па тука малце го тресеш, го тресеш, го тресеш, го тресеш, па го возиш, го возиш по тоа мразот, го возиш, па тука го тресеш, го тресеш, го тресеш, па ако случајно ти е многу спор, искачаш пред него, имаш и за шо да го повлечеш. После тоа се запишав на скокови во вода. Кога слушнав дека водата во нашите базени е ладна као кур, па јас сум одел таму и све на гз сум скокал. Е, а знаете шо е ова? А? Педер игра тенис. Тенисот е супер игра. Ја, на пример, многу, многу си го сакам овој Сисое, овој Новак Џоковиќ. И, на пример, исто така многу го почитувам овој Роже Педерер. Исто така и овој е добар, не е лош, овој шпанецов Рафаел Мидал. Овој, тенисот е стварно супер игра. Секогаш имаш рекет со дршка на кој што можеш да седнеш да се одмориш по напорните сетови. Е, ја така си тренирав, си тренирав, си тренирав спортови и татко ми гаеше надежи дека од мене ќе стане пичкин душмани наместо педер. Ама неговите надежи се изјаловија кога имав 17 години. Се вратив едно сабајле рано, 4 саат беше дома, татко ми не беше легнат, ме чекаше и како јас влегов во врата и он почна да ми се дере. „Кај си бе до сега, да ти ебам гс мајчин? У колку сати треба да доеш дома, да ти ебам мајката у пичка, да ти...“ Ја викам: „Тато бе, чекај, немој да псуеш бе, тато. Па јас вечерва се задржав затоа што имав прв секс.“ Леле, татко ми кога се озари. „Браво бе, син татин бе! Абе, така те сакам бе, да чујам си имал прв секс, а не ко гејша со лепези шо ми се шеташ. Седи, син татин, сега да се напиеме по едно ракијче, да се почастиме за твојот прв секс. Седи!“ А ја го гледам и му викам: „Не можам бе да седам, тато, многу ме боли газот.“ И татко ми тогаш стварно многу се разочара у мене. Секогаш кога ќе ме видеше, ми викаше: „Ај бе, заврти се тамо, тоа суратот, не можам да те гледам однапред.“ А ја тогаш ќе му кажев: „Добро, тато, ако не можеш да ме гледаш однапред, тогаш можеш ли барем одпозади да ме видиш?“ И он тука пак ќе ми удреше ќутек и мене ми беше многу тешко, затоа што мислев дека сум единствениот во фамилија што е таков, накриво насаден малку. А после разбрав дека уствари ја не сум бил единствениот. Дедо ми, да кажеме, бил асли педер. Уствари, он бил све. Кога живееш на село, ти немаш многу избор, туку кому иде. Прво со комшијата, па со козата на комшијата. А и тоа било симптоматично што дедо ми живел и на такво многу интересно, нели, место, екзотично. Не знам дали сте чуле ова селово Буљашинци. Мислам, оно е село до село со ова Педерево, споени се, малтене. Овај, и дедо ми, на пример, беше многу мудар човек. Он знаеше, да кажеме, многу работи, ама најмногу ми помогна некои искуства што ги подели со мене за сексот, што јас сега ќе ги споделам со вас, затоа што се навистина универзални и добри се за секого, мислам, у секоја ситуација. Ми вика еднаш така дедо ми, ми вика: „Внучко, дој седи вака во скутов.“ И ја дојдов, седнев во скутов, ми вика: „Внучко, си ебавал некогаш в газ?“ Ја му викам тогаш не, пошто, нели, тогаш сѐ уште бев невин. И он ми вика: „Е, слушај сега вамо, внучко. Некогаш, ако ебаваш некого в газ, било тој газ да е машки или женски, не ти правам проблем при изборот. Кога ќе го пикнеш таму, кога ќе завршиш работа, за да не го изваиш кафеав, онега што го ебаваш в газ ќе го удриш со карате по слабините вака, штрак! И од тоа ударот, то газот кој ќе му се стегне вака и ќе го изваиш бел како од варикина.“ Вели: „Не заборавај, само со карате.“ Е, а ја после кога, нели, станав искусен педер, сватив дека и ние педериве имаме една многу сличен трик кон овој на дедо ми. Например, ние кога ебеме некого од позади, така, чиј што газ е барем три пати ремонтиран, и она за да почувствуваш дека ти е така убаво, дека ти е фино на душата, тогаш се наведнуваш само над овој шо го онадиш и само му викаш: „Братче, морам да ти кажам нешто, имам сида.“ И кој ќе му кажеш така, овој од страв, кој ќе му се стегне тоа шупчето, абе, у бајни. Па уште кој ќе почне да рипа како говедо во корида. Абе, нема ништо поубаво на овој свет. Е, не и се, значи, татко ми, нели, не можеше да ме гледа ни од напред, ни од позади, и шо направи? Реши да ме избрка од дома. Иако сега се сеќавам, стојам пред врата со тоа куферите Луи Витон, татко ми мртов ладен си читаше весник.